Кики, што значи за тебе одењето на психолог? За мене значи време во денот каде што можам да го оставам мозокот да ми одмори и каде што ќе можам да се соочам сама со своите мисли и да извадам некаков заклучок или решение за моите проблеми. Дали младите се поотворени на темата ментално здравје? Дали твоите пријатели зборуваат отворено кога имаат некаков проблем? Со моите блиски пријатели, да. Со тоа што мислам дека темата ментално здравје не е доволно отворена тема кај нас младите и дека треба повеќе да се дискутира. Што би ги посоветувала оние кои што се соочуваат со академски стрес? И јас се справувам со тоа. Би рекла дека треба само да сфатиме дека ако сѐ е испланирано на време, дека ако одвоиме доволно време и за себе, и за учење, и за сите обврски, дека може да го постигнеме тоа што го сакаме. Само треба да се фокусираме малце и на себе, ако ни требаат 5 минути одмор, ако ни треба сат време одмор, ако ни треба ден одмор. Тоа е скроз во ред. Јас сум Кики Мукаетова и вие гледате Рисет.